Им посакуваме среќа на сите чесни учесници во изборната трка. Меѓутоа, мораме да констатираме една работа, нешто што во изминатите месеци Цивил го кажа повеќе пати, а тоа е дека кампањата, политичката кампања, кампањата во изборен контекст, впрочем, никогаш и не престана. Тоа е првата и многу сериозна забелешка до сите учесници во изборната трка и би сакале да им го свртиме вниманието кон законот. А тоа е дека изборната трка мора да биде честна, фер и демократска, а не бескрупулозна борба за власт. Ние во изминатите неколку месеци, долгорочните наблюдувачи на Цивил, меѓуто и на други организации, релевантни организации и институции, дојдоа до повеќе наоди за тоа што се случува во овој период. Заклучуваме дека Државната изборна комисија прави големи напори, ги поздравуваме тие напори во напредокот по сите основи и во сите сфери во изборниот процес. Мораме да забележиме неколку работи. А тоа е дека избирачкиот список ево се уште во лоша состојба. Општинските изборни комисии и избирачките одбори во теков се во тек на обуки и се разбира се обидуваат да ги надокнадат, односно да ги исправат грешките од претходниот изборен циклус. Да се надеваме дека во тоа и ќе успеат, меѓутоа ние во овој момент сметаме дека има многу малку време за да се обезбеди квалитетна работа на овие тела на Државната изборна комисија. Референдумите против бегалците, како што накратко ги нарекуваме ние, беа искористени како многу валкана, многу опасна политичка играчка, валкана кампањска алатка, на која институциите молчаа дури до минатиот петок, што е неприфатливо и беше многу опасно и се уште предизвикува сериозна загриженост кај релевантни представници на граѓанскиот сектор. Сепак, ја поздравуваме одлуката на Министерството за локална самоуправа да ги сопре овие активности, иако штетата, големата штета е веќе направена. Етничките и верските тензии се алатка на одредени политички структури во земјата со години наназад, во пресред на сите изборни процеси, и тоа се гледа, се надзира, па и преку референдумите се надзира како тенденција која ќе му даде поинаков тек и тон на изборниот процес, односно поставување на теми кои се на национално ниво за локални избори. Говорот на омраза е присутен во социјалните мрежи и може да се детектира дури и во јавните настапи на одредени политичари. Ние очекуваме транспарентно финансирање на кампањата и тоа ќе го следиме многу внимателно и секогаш навреме ќе алармираме за состојбите во овој домен. До сега имавме многу сериозни забелешки на оваа област и секако дека ќе останеме будни. Очекуваме час поскоро дополнителни активности за департизација на судството, а особено на делот кој ќе биде надлежен за жалби и поплаки на денот и по денот на гласањето. Државната изборна комисија очекуваме да ги употреби сите средства, да ги искористи сите ингеренции кои според законот ги има. Според изборниот законник, Државната изборна комисија ги има највисоките ингеренции на било која Државна изборна комисија досега. И очекуваме таа да ги исполни своите задачи и да ги употреби сите ингеренции, да не чека само поплаки од политичките партии, туку самата да излезе на терен. За крај би сакал да ја подсетиме државата. Државата има обврска кон гласачите. Државата има обврска кон сите граѓанки и граѓани да го обезбеди нивното право на глас. Немаат граѓанките и граѓаните обврска кон државата, туку државата кон нив. Очекуваме слободни избори. Да кажеме дека Цивил негува традиција на нулта толеранција
за изборни нерегуларности. Кога велиме дека државата има обврска да го обезбеди правото на глас на сите граѓанки и граѓани, ги знаеме и имињата и презимињата на сите што се надлежни да ја спроведат таа обврска на државата. Ги имаме и имињата и законите на сите кои се поврзани со сите институции кои се обврзани да ни послужат за спроведување на тоа право на глас на сите граѓанки и граѓани. И на првиот ден од тронеделната законски обезбедена предизборна кампања, ветуваме дека буквално во секоја минута, во текот на наредните три недели, а се разбира и на деновите на гласање во првиот и вториот изборен круг, да се надеваме дека нема да правиме олимписки кругови овој пат, ветуваме како Организација за човекови права и сите наши партнерки и партнери како индивидуи, се разбира партнерски организации, дека секој ден ќе објавуваме извештаи од теренот. Што се случува, како се случува и ќе бараме од институциите да преземат мерки веднаш на истото место во истото време кои ќе бидат соодветни со изборниот законник, а се разбира, за жал, и со кривичниот законник. Очекуваме и ние како организација дека ќе имаме деликатни, најблаго кажано, избори, валкана кампања и многу мирен изборен ден, барем во првиот дел од денот, а за попладнето и ноќта ќе видиме.